Почитувани граѓани, почитувани земјоделци, само избор на влада веднаш е решение на проблемот на земјоделците со субвенциите. Проблемот што го создаде несовесната, неодговорна и криминална власт во заминување. Новата влада веднаш по изборот ќе ги исплати субвенциите на земјоделците за 2016, како и за доцнетите за претходните години, и веднаш ќе обезбеди повисоки и редовни субвенции согласно закон. Го разбираме револтот на земјоделците кон криминалната власт во заминување, затоа што си ги наполни своите џебови, ама ги банкротираше земјоделците. Нема оправдување за 4-те месеци лаги на наодговорните во овој сектор. Нема оправдување за тоа што го направија Цветков, Миновски, Златков, начело со Груевски. Лагите завршуваат. Првим беше проблем изборниот законник, па директорските смени во платежната, па се полагаше англиски јазик, па се чекаше министерот за финансии од Америка, за да секој ден, секојдневно Цветков најавуваше од секој понеделник, од секоја среда почеток на исплата на субвенциите. Затоа реагиравме заради тоа што сме соочени со една неодговорна власт во заминување. Земјоделските субвенции не се партиска мерка, туку се државна мерка. Проблемот на земјоделците може да им се случи и на вработените во градинките, училиштата, општините, кои што после 15. мај остануваат без градоначалници и совети, а со тоа и без плати. Затоа, веднаш мора да прекине блокадата во собранието од ВМРО-ДПМН. Порачуваме дека парламентарното мнозинство нема да дозволи никој да си поигрува со интересите на граѓаните и на државата. Нова влада ќе има. Новата влада ќе го реши и проблемот на земјоделците и ќе обезбеди стабилност и квалитетен живот на сите.